Наскоро Штипке го добие својот Сончев град, капитален проект на Штипската општина, помогнат од владата на Република Македонија. По тој повод разговараме со портпаролот на Штипската општина, господинот Драган Ристов. Господин Ристов, што е Сончевиот град? Па Сончевиот град представува нов проект на општина Штип, како што рековте, во соработка со владата на Република Македонија. Тоа е простор за локација на околу 600 куќи за млади брачни парови, на локација од кампус 4 се до приградската населба 3 чесми. Првичниот план е значи да бидат направени 600 локации за куќи со можност истата населба да биде проширена до 1000 куќи. Така, дали останува се тоа што го предвиде владиниот проект купи куќа за млади? Да, значи се тоа што е вклучено во согласно со критериумите ќе биде застапено и тука. Веднаш по објавата на проектот општината презеде конкретни чекори, значи за изработка на урбанистички планови за оваа населба, постои голем интерес, мораме да кажеме дека доаѓаат младите и прашуваат во општината. Првичната значи проценка е дека цената на локацијата ќе биде 1 евро за метар квадратен и дека тоа е одлична можност за оние кои што го немаат решено своето прашање на домување, тоа да го сторат сега.